Тогаш, на 5 јуни 2001 година, при напад на патот Тетово-Попово-Шапка загина постариот водник прва класа Исак Руфани и војниците Николче Китанов, Пеце Матичевски, Владко Миленковски и Благоја Силјанов. Вчера се навршија 15 години од загинувањето на хероите кои животите ги дадоа за одбрана на татковината во конфликтот во 2001-та. Во чест на Пеце Матичевски во Новаци, спортската сала именувана по овој херој родом од оваа општина. Тоа е наше дете, наш херој од 2001 година, 15 години, ево, на утрешен ден, каде што од заседа беа убиени нашите деца. Тој падна за слободата на Македонија, тука било, поминало е, секогаш велам да не се понови таквите сукоби. Ова спортска сала и овој повеќенаменското игралиште, и ако понатаму ќе правиме нешто друго, сето овој спортско-рекреативен центар ќе го носи името на Пеце Матичевски. Општината покрај полагањето на свежо цвеќе на гробот на Матичевски секоја година на 5 јуни го организира и меморијалниот турнир во мал фудбал. Исто така и во чест на нашиот загинат сограѓанин Пеце Матичевски организираме и турнир во мал фудбал, на кој учествува околу 24 екипи. Овој ни стана традиционален и го организираме скоро секоја година. Ова ни е четврта година. Ќе продолжиме и понатаму, све во спомен на Пеце Матичевски. Котевски додаде дека покрај спортската сала, ова место во Новаци ќе прерасне во спортско-рекреативен центар со други пропратни содржини, кои исто така ќе го носат името Пеце Матичевски.